Во иста недела големи полициски акции во Македонија и во Турција, што ги поврзува името Седат Пекер. Турција го бара заради повеќе кривични дела, а во Македонија стана познат поради лажниот пасош, што го доби под името Џевадин Адемовски. Турската полиција приведе 63 лица од криминалната организација на Пекер. Во Истанбул направени се рации на 74 адреси, како и на неговата вила во Бејкос и на неговиот џип. Полициските екипи почнале со претреси уште во 6 часот. Истовремено извршиле упади на вкупно 121 адреса во 5 провинции во Истанбул, Анкара, Кочаели, Трабзон и во Хатај. Се смета дека самиот Пекер е во странство. Вчера тој самиот се огласи за да демантира дека поседува македонски пас со лажен идентитет. ВМРО ДПМН е која го покажа неговиот македонски пасош уште пред неколку дена и за тоа ги обвини Заев и Спасовски, покажа загриженост дека оваа афера може да придонесе државата да го изгуби безвизниот режим. Македонската влада треба подитно да побара тим на експерти од Генералниот директора за внатрешни работи на Европската Унија, за да не го воведе во ризик безвизниот режим. Македонија го доби во 2010 година и се заснова на високи стандарди, сериозна гранична контрола и меѓусебна доверба на државите членки на Европската Унија и државите што уживаат безвизен режим. Европската Унија смета дека аферата што доби име двојник и безвизниот режим се две сосема различни работи. Јас нема да коментирам тековни истраги на МВР, па ниту оваа за лажните пасоши. Со тоа прашање треба да се справуваат властите, истрагата треба да продолжи. И како во секој друг случај, доколку постојат докази, надлежните органи треба да се справат со тоа. Но ова прашање е сосема различно од прашањето за безвизниот режим. СДСМ прашува кои се мотивите на ВМРО ДПМН што се впуштиле во загрозување на полициската акција. Како што објави самото Министерство за внатрешни работи, истрагата за пасошите се води подолг период, бидејќи се превзимаат действија кои имаат и меѓународни импликации. Во целиот процес се соработува со нашите стратешки сојузници за да се расчистат сите околности поврзани со лицата кои на нелегален начин стекнале македонски пасош со туѓ идентитет. Американската амбасада исто така не коментира истраги што се во тек, но објаснува дека тесно соработува со МВР и со други владини министерства и институции заради заедничките цели во спроведување на законот и владење на правото. Овие активности придонесуваат за национална и регионална безбедност преку зајакнување на граничната безбедност, транспарентноста и можноста да се истражуваат и да се гонат корупцијата, тероризмот и случаите на организиран криминал. Министерот Оливер Спасовски пред неколку дена објави дека двојник во кој беа уапсени 9 полициски службеници е меѓународна акција. Во истрагата што траела 26 месеци, полицијата имала поддршка од регионалната канцеларија за безбедност и истраги при американската амбасада, како и од Интерпол. Опозицијата, која прва ја отвори аферата, се сомнева дека се работи за криминал на највисоко ниво.